поголемиот дел од оваа опрема се наоѓа значи во ова училиште, дел од опремата се наоѓа во училиштето Средното стручно училиште, односно историните паралелки од Моша Пијаде во општина Јагуновце и многу мал дел значи од оваа опрема е доставена во Средното стручно училиште Дрита, односно Мирко Милевски значи во Кичево. Веруваме дека ова опрема ќе даде мал значи бенефит или односно придонес во подобрување значи на квалитетот на наставата на учениците, бидејќи од посетите што ги правиме и ние и учениците од ово училиште во Норвешка, видовме во какви све неуслови значи учат нивните врсници, нивните колеги во Осло. Планираме значи во соработка со општината и со ово училиште значи да го продолжиме соработката, да и продолжиме интензивираме посетите, каде што значи на некој начин ќе бидат инспирирани и локалните власти, ама и училиштето значи да ги следат трендовите на училиштето во Норвешка. Ќе кажам само еден мал пример значи за од стручното училиште во Осло, каде што видовме дека главен донатор на смерот значи автомеханика е Тојота. Главна значи фирма која што ги праќаат учениците значи за автомеханика Мерцедес Бенц во Германија. Значи имаме многу интересни примери каде што можеме ете едноставно да се иницираат со нашиве значи нашиве локални фирми, локална бизнис заедница, соодветни фирми, нашиве деца да се праќаат значи на практичниот дел каде што едноставно не само во Норвешка, значи туку и во цела Европа двигателот, односно моторната сила е точно значи учениците кои што имаат завршено односно со средно стручно образование.